Професор доктор Блажо Боев е првиот академик кој произлезе од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Избран е за редовен член на Македонската академија за науки и уметности. Боев на Штипскиот универзитет ја започна кариерата како асистент. Во активниот работен век заврши како ректор, а сега е носител и на престижната академска титула. Што ова фактички значи за Универзитетот Гоце Делчев? Самиот факт што сега имаме редовен член на Академијата меѓу нашите професори, односно член на нашата академска заедница, доволно зборува за тоа дека универзитетот добива нов квалитет, нов степен на квалитет и сигурно ќе отвори нови можности за соработка со највисоката научно-истражувачка институција во државата. Воредната научна кариера за Боев е нов предизвик. Што за него значи звањето академик? Јас овој избор на редовен член во Македонската академија на науките и уметностите го сваќам како некакво општествено признање за сето она што 44 години го работев во полето на геонауките во Македонија, и не само во Македонија, и во поширокиот регион, и во Балканот, и во Европа, и во други светски истражувачки центри. Мислам дека некакви овакви, да кажеме, достигнувања се иманентни за луѓето кои се занимаваат со науката и образованието. На што конкретно во периодот што престои Боев ќе го фокусира својот научен ангажман? Она што 44 години го работам, јас сум, како што знаете, веќе професор во пензија на универзитетот, меѓутоа моите активности во академијата ќе продолжат во насока на развојот на геонауките во Македонија, како една важен сегмент во развојот на државата, посебно во времето кое доаѓа, бидејќи станува збор за серија на дисциплини кои во многу може да го забрзат економскиот развој и благосостојбата на граѓаните, и мислам дека во таа насока со понатамошната работа и воведување на нови методи и техники за истражување во геонауките, мислам дека мојот придонес ќе биде солиден и во понатамошниот мој ангажман. Штипскиот универзитет постои веќе 18 години и за овој период тој протежираше голем број истакнати професори, научни имиња и е една од најпрестижните образовни институции во Македонија, а и пошироко.